Овој клип ќе отвориме слушалки, односно за прв пат отвараме слушалки, значи овие се Sony Wireless слушалките MDR RF810. Интересен серијски број. Од надворешноста може да видите, имаме слика од слушалките. На страните имаме некои податоци, како например тоа дека батериите кои можат повторно и повторно да се полнат, односно се речарџево, може да издржат и до 13 часови. Исто така дека volume up и volume down копчето се наоѓа на самите слушалки и дека лентата, односно потпората која што се наоѓа на слушалките е adjustable, односно може да се приспособува на секакви видови на глави. Исто така дека самите слушалки се компатибилни со AAA батерија, односно и малку и чудно звучи. Значи исто така тука имаме дадено и податок дека слушалките може да бидат оддалечени до 100 метри од трансмитерот, што значи совршени се доколку сакате слушате музика во соседната соба или пак во дворот. Сепак тоа зависи од вас доколку ги купите. Тука имаме некоја си слика. Значи да ги видиме слушалките. Нема што многу да се зборува за слушалки, бидејќи како што кажав се wireless, тоа значи на кратко, значи дека и самата цена зависи од овој факт. Малку се поскапи, но сепак се совршени доколку сте голем љубител на музиката, можете да ја слушате во каква и било средина, во соседна соба или пак во дворот, како што напоменав. Ова се слушалките на кои ќе се вратиме малку подоцна и нема тука многу други ствари. Значи ова е полначот, тука е и трансмитерот, само на кратко, и еве ги и батериите кои што се речарџево, односно може да се полнат повторно и повторно. Значи ова ќе тргне на страна, како и ова. Значи трансмитерот не е нешто посебно, односно обичен трансмитер со интересна на изглед антена. Како што гледате, тука имаме изгравирано лого од Sony. И еве се самите слушалки. Како што можете да видите, овие се црни, исто така мислам дека постоеше и бела верзија од истите. И ќе покажеме се способноста на потпората која може да се прилагодува на секакви видови на глави. Значи ова е тоа за што зборував на почетокот. Како што гледате, може да се прилагодува доколку имате помала глава, поголема, значи сепак може се создадени за секого. Тука имаме Sony логото. Тука имаме power on и power off копчетот. Ова е приклучокот за полначот, индикаторот. И тука е канал 1, канал 2, ова не знам искрено зошто. И тука еве го копчето за попуштање и намалување на звукот. Значи, како што кажав, слушалките се извонредни, но сепак нема што многу да се зборува за ваквите продукти, затоа што бараат тестирање од страна на вас и секој може да има сопствено мислење, затоа што постојат слушалки кои се наменети за музика која е повеќе до басот, односно до ритмот, може да биде музика која произведува чисти тонови, не мешање на високите тонови. Значи слушалките се совршени, но сепак не можам да ги селектирам, односно класифицирам како добри или лоши, затоа што сепак станува збор за свое мислење. Се гледаме во наредното видео, дечки, чао чао!